Здраво, јас сум Рената и бев студент во Нарконон. Јас дојдов од Америка на 36 години да го направам програмот во Нарконон. Дојде еден ден што беше многу тежок, што ми беше смачено од самата себе си и од проблемите што си ги имав направено во животот и ми дојде некоја сила за да побарам помош. Бев навлезена пред 10 години во многу голема ситуација со дроги. И после тоа, кога се тргнав од дрогите, јас продолжив со алкохол, пошто едното беше нелегално, а другото беше легално и ми беше изговор дека е окей да го правам. Навлегов во дроги и алкохол поради самата што си правев на некој начин, како да го кажам, си правев притисок на самата себе си и се осеќав дека никогаш не бев доволно за нешто, никогаш не бев најдобра во се тоа што го правев, а бев многу, многу добра. Од самата несамодоверба што ја имав во мене, почна цел проблем. Како требаше да ги импресионирам другите, требаше да бидам, ги имав грешните идоли во животот и кога пробаја и моите да ме исправат како фамилија, не му верував. Пошто од мала почна треба да си подобра, треба да си подобра, и јас тоа погрешно го сватив како дека не сум добра. И дојде еден момент кога бев многу навлезена и во многу лоша врска, кај што бев малтретирана и тепана, и имав потрошено премногу пари на луѓе што не беа ништо во мојот живот, а се бев скроз тргната од фамилијата. Бев толку тргната од фамилијата што внука ми плачеше кога не бев на роден ден. И му кажав на моите дека ми требаше помош. И му реков дека неќам да одам во Америка на рехабилитација, пошто неќев да бидам на апчиња и на други лекови. И татко ми рече: „Нема проблем.“ Се јави во Битола кај фамилијата и чичко ми научи за Нарконон. И после два дена ми се јави Мими, ми направи многу добар муабет, што ми рече: „Нема врска колку се парите и работата што си ја имаш во Америка, време ти е да си го спасиш животот.“ И за две недели, на 14 јуни во 2024, јас стигнав Нарконон и го завршив програмот. И ме смена толку многу што јас на 36 години постанав жена. Знам кои се моите вредности, имам соочување за сите проблеми, научив како да се справувам со сѐ во животот, што не треба да се основам на другите луѓе, на нивните мислења, што мислат за мене, како мислат за мене. Знам и јас што можам, дека јас сум таа што си поставувам граници и знам како да ги туркам тие граници. И сега сѐ во светот ми е неограничено и имам сила не само за мене, туку за пет и шест души околу мене. И имам секаква шанса да се изборам со сѐ и немам страв од ништо повеќе. Е, толку од мене и немој, ако имате некаков мал проблем, немој да си правите сами поголеми проблеми, бидете искрени, зборајте со вашата фамилија, зборајте со пријателите, со кој да ви е близок, бидете отворени за сѐ. Вистината што си ја имате во вас е најголемото нешто, бидете чисти, имате чиста душа. Колку и да е голем проблемот и да е мал, кажете го, некој ќе ви дај помош. И не завлегувајте во дроги, оти ќе ја сменат реалноста што ја имате. Јас живеев во некој мој свет, може 23 години, што ги изгубив од мојот живот, што не бев присутна во сѐ што се дешаваше, туку си бев во некое како топче заврзана со самата себе си и се тргав од сѐ и сешто, што не го изуживав животот како што треба. Ако веќе сте навлезени во некој проблем, слободно побарајте помош во Нарконон, зашто вашиот живот вреди многу, многу, многу повеќе него парите што ќе ги платите за да се промените и сѐ што сте знаеле во животот. И животот сега е нешто преубо, преубо. Не можам да ви опишам какво е.